Пази ситуација. Супер сончево време, чист воздух, грабнуваш децата и надворна прошетка. На градскиот плоштад се разминувате со група луѓе со транспаренти долу влада и развејани партиски знамења. Поминуваш покрајнив без да забележиш дека има фоторепортери наоколу. И така среќни и задоволни после цел ден шетање по пат си купуваш од вечерните весници и што да видиш? Твоите деца на насловната страница на еден весник со текст и децата протестираа против владата. Па бива ли и деца да мешате? Не бива, затоа веднаш обрати се до уредништвото на весникот и побара извинување и тргање на сликата. Чекај малце, зар не е ова злоупотреба на малолетни лица? Точно така. Новинарот не смее да интервјуира или да фотографира деца под 16 години без согласност од родителите или старателите. Ова е прекршување на правата на кодексот на новинарите, затоа слободно поднеси жалба. И доста ми одземате време со децата. Чао.